Професори од Штип, Скопје и други градови во Македонија, но и од факултетот во Ниш, денеска држеа предавање на симпозиумот на тема од денталната медицина. Ова е 12-ти симпозиум кој традиционално го организира Универзитетот Гоце Делчев, а кој има за цел да ги едуцира стоматолозите, но и да ги изложи најновите информации во врска со болестите кои се јавуваат во областа на денталната медицина. Оваа година 12-ти по ред симпозиум со меѓународно учество на тема современи пристапи во третманот на пациенти кои примаат антикоагулантни, антиагрегантни и антихипертензивни лекови. Како што спомнав, 12-та различна тема во сите овие наназад 10 години. Учествуваме во едукација на докторите стоматолози од нашата држава, а посебно од источниот дел. Професорот Горан Јовановиќ од Нишкиот факултет акцент стави на пациентите со срцева болест и напомена оти стоматолозите во земјава се информирани во врска со најновите појави кај овие пациенти. Мој фокус на предавање е Во фокусот на моето предавање е современиот пристап со пациентите кои имаат вградени вештачки срцеви залистоци, кои сега ги има се повеќе и повеќе. Ова е заболување со прилично висок морталитет, така што една антибиотска профилакса, која мора да им се даде на тие пациенти, ги прави помалку ризични, иако и понатаму се ризични, а исто така примаат и антикоагулантна терапија, така што и од таа страна ние мораме нив да ги перцепираме. Ми њих морамо да сагледамо. Кардиологот доктор Тања Ангјушева ја напомена потребата од координирано функционирање на кардиолозите и стоматолозите, особено затоа што е докажано дека со појавата на воспалителните процеси во устната празнина се зголемуваат и можностите за настанување на кардиоваскуларни заболувања. Темата на моето предавање беше точно типично кардиоваскуларни заболувања и дентална превенција, секојдневна клиничка пракса. Мора секој од лекарите кој што се соочува со оваа проблематика да знае точно што се случува со пациентот, како може да му помогне, што треба да превенира, каков план да направи за неговиот понатамошен третман, за да може исходот на пациентот да биде побезбеден. Тимската работа сегде во светот се промовира, а тимската работа измеѓу кардиологот и стоматологот е навистина многу битна, затоа што стоматологијата не е само зап и тоа е се. Симпозиумот кој го организира Универзитетот Гоце Делчев од година во година е се помасовно посетен, а е акредитиран од стручна комисија при Стоматолошката комора на Македонија.